До срцето на Шарпланина води кривулен, стрмен и тесен пат. Широки ливади, густи шуми, помали водотеци и реки го чинат колоритот на планината. Од пазувите на планината диркаа последните села кои се од збиен тип и не се густо распоредени. Во трлата на подножјето веќе се стрижеа овците. Шарпланинците, символот на планината, го чуваа стадото, а кравите и коњите беа пуштени на испаша. Снегот и во мај го покриваше Тито врв и околните врвови. Се вели дека Шара го добила името токму заради снежните петна на пролет и во лето. Поради топењето на снегот, од највисоките делови се спуштаа големи планински водотеци, кои го сечеа патот. Во средишниот дел на Шарпланина, во пределот на највисоките шарски врвови, на 1500 метри надморска височина се наоѓа Лешница. Се смета дека ова е најредкиот шумски предел во Македонија. Природните шуми се густи и растат и до 1700 метри височина, а над нив, на варовничките каменјари, се протега големо пространство од планински пасишта. Живописниот пейзаж се одсликува во малите езерца. Карпите и стрмните падини изгледаат сурови, но токму затоа овде се развиле ретки и ендемични видови на живот.